Добро вечер и од нас во ова вторничко издание, нешто по 18:15 часот и добро знаете дека е време за забавниот дел на програмата на НН телевизија. Јас и Стефан, како и нашиот тим, подготвивме доста содржајна програма и верувам дека ќе го задржиме вашето внимание. Еве што ќе гледате денеска. Во ексклузив ќе гледате Нина го однесе Стефан на предвалентајнска вечера. Водителскиот пар дегустираше љубовно мени. Атрактивната српска пејачка Николија пред камерата на ексклузив си ја отвори душата. Секс, само секс, сакаш само секс, само секс. Ви ги откриваме најплатените топ 5 македонски манекенки во светот. Гледајте ексклузив денеска во 18:15 часот на 1 ТВ. За само два дена е 14 февруари, многу добро знаете дека е Свети Валентин. Оние што не гледа во вчерашното издание на ексклузив, верувам дека знаат за поканата од мојата колешка Нина. Додиме во прекрасниот ресторан Фори да го пробаме нивното специјално мени за Валентин. Нема да ви кажам како си поминавме, ќе ве оставам малку во неизвестност, ќе погледнете од прилогот. Стефан, те доносов на вестинското место. Знам колку сакаш да имаш прекрасна вечер со својата сакана. Затоа те доносов овде, да те запознам со мојот пријател Елефтерис, мастер шеф во ресторанот Фор. Здраво ми е, јас сум Стефан. Здраво ми е, Елефтерис. Здраво, Нина, како си? Дека е фантастично место тука да донесам саканата, но дека имате специјална понуда за Валентин. Освесно сме најромадично место за мене у Скопје. Ви донесов да видите новото мене што спремаме за Валентин. Се надевам ќе бидете многу задоволни, ќе ни дојдете пак. Значи, храна спремаме секогаш, секогаш правиме експерименти, нови јадења, така ќе видите што има за понуда. За почеток, ќе ви понудам просеко со јагоди, што ќе биде welcome drink за вечерата. На здравје. Елефтерис, што ќе ни понуди за тоа? Имаме три различни менија за да фатиме сите луѓе што имат сакаат различна храна. Јас за денеска ќе ви спремам првото мени што има со биф карпачо, парадајз салата, рајска салата. Трето главно јадење ќе биде телески бифтек со аспарагус и за главно за десерт ќе биде серце од јагоди и бело чоколад. Звучи вкусно. Звучи многу примамливо. Предлагам да почнеме веднаш. Така ви спомнав, ќе почнеме со телески карпачко од бифтек, димено, што го димиме сами, со дрва од јаболки и сенф и бибер. Ставаме кожјо сирење со улје од тартуфо. Ќе продолжиме со цвекло, што е дистан, у фолија, на 180 степени, со мајцина и со маслиново. Со сусам. Ќе продолжиме со дехидрирано лук, што се вари за почеток на млеко, да му излезе тоа јак вкус што лук што повеќе луѓе не го сакат и да остане криспи. За декорација ќе ставиме микрогринс од грасак што ги спремаме сами.
Не знам дали знаете за микрогрин, се почна пред неколку месеци да биде вода, мода висе во Македонија. И така што имаме? Имаме еден вид на зеленчук пред да расте и му дава многу витамини и многу јак вкус. И користиме копар. И на крај ќе ставиме дехидрирани рузи, што ги собираме од органски, да ги имаме цела година. Прелиеме со екстра маслиново уље, бибер, плава солта со кромит и лук. Тоа е тоа. Здраво. Продолжиме со втората ганг, што е салата, парадај салата. За почеток ќе ставиме пире од портокал. Комбинација од бейби зеленчук, бейби рукула, спанаќ, валеријана. Со колегите имаме спремено невистински кавјер, што се прави со топико. Со вкус на портокал. Не, имаме. Зон. Лјушпи од пармезан. На дресинг имаме карамелизиран шекер со семф. И на крај ќе ставиме цвекињата. Органски цвекиња, што ги собираме пак сами и ги дехидрираме сами. Последниот тац на оваа салата е пењето од лајм джинџер. Доколку вие пробувате салатата, ние со колегите ќе приготвиме главниот јадење што е за Валентайн во менито ресторан Фор. Така ќе ни треба малце време, уживајте, ќе спремиме што треба. Фала ви. Продолжиме со третиот ганг, што е телески бифтек на джоспер со берне сос и аспарагус. За почеток ќе го маринираме месото. Месото е поминато на вакуум на суви технологија. И ќе се допече на 400 степени. Доколку колегата ќе спреме бифтекот, ние ќе почнеме со гарни и декорацијата на тањери. За почеток ќе ги ставиме лад комбир. До него ќе ставиме берне сос. Улје од магданос. Малце крем. Чекаме колегата да докога да ни донесе бифтекот. Mm-hmm.
пилешки жур. На крај николче од рукола. Докога ние ќе спремеме десертот, вие може да го пробате бифтекот. Тука имаме третиот корс, што е телески бифтек со бербер сожи аспарагус, со него одлично оди црвено вино. Велете. Последниот корс ни е десертот со јагоди и бело чоколадо. Сигурно се му одлично е. Значи има бело чоколад, има јагоди и крем од ванила. Имавте можност да видите дел од специјалното мени кое ќе се служи за денот на влюбените, подготвено од Елефтерис, мастер-шефот во ресторанот Фор. Во овој момент би сакала и Стефан да го прашаме, кога веќе видоа и нашите гледачи како тоа изгледа, како тоа беше вкусено. Па, искрено сите јадења беа многу вкусни. Јас сум многу и фасциниран од тоа последното срценцето, тоа розевото, на вистина фантастично. Јас сум презадоволен од целиот персонал, од односот, од прибавите вкусови од рецептите, јас веќе одлучив каде ќе ја носам мојата сакана, а верувам дека и овој прилог и вас ве убеди каде ќе ги носите вашите сакани. Така, токму така, тоа ќе биде местото каде што ти ќе ги посетиш див, токму со твојата сакана. Така. А кога веќе зборуваме за сето на кое што ќе огледате денеска во ексклузив, а веќе знаеме дека сте упатени, бидејќи од пред неколку дена се случи вистинско шоу во Скопје, односно во салата Борис Трајковски, каде беа присутни босанските изведувачи Јала Брат, Буба Корели и заедно со нив српската пејачка Николија, односно ќерката на Весна Змијанац. Повеќе детали околу нејзиниот приватен живот дознаваме во наредните неколку минути. Полека, но сигурно таа стана една од најбараните пејачки во регионот. Доказ за тоа се и нејзините многубрени настапи во нашата земја, каде речиси секој викенд настапува и полни дискотеки и клубови. Токму таа, во саботата што измина, настапи како главна гостинка на спектаклот кој го приредија босанските звезди Јала Брат и Буба Корели во спортската сала Борис Трајковски. Публиката буквално полуде на нејзините големи хитови «Нема лимита Николија», «Опасна игра», «Лаво море» и многу други. Се разбира, екипата на ексклузив го искористи незиното присуство за да поразговара со неа на повеќе теми. Кариерата, приватниот живот, но и за незината мајка Весна Змијанац. Николија Јовановик во ексклузив. Николија, добро дојде во Скопје. Ова ти е прв настап во Македонија? Хвала, боле вас нашла. Не, веќе пар година успешно ради Македонију и многу волим да дојдам код вас. И како ве чувствувате кога ќе бидеш тука? Дали има некоја добра енергија? Една од болјих, стварно, љубав е узајамна. Свуда, у свакој град. Добро, јас со твојата мајка сум правил мал милион интервјуа, и мали ми е чест што денеска те запозна во шиво, јас сум твој голем фан. Хвала. И само те прашам, како е да бидеш суперстар?
Ja nemam taj osjećaj zato što sam odrasla uz mamu Vesnu Zmijanac, kao što svi već znaju, i nekako je za mene to normalno. Ja sam samo nekako nastavila taj put. Ništa novo. Ništa novo. Da li ti priča koja ti napiša od nekoj votobulita, nekoj naslov što tebe ne ti se dopage? Kako reagiraš? Pa bilo je raznih. Znaš šta, vremenom, to se uči, jednostavno ne obraćam pažnju, pogotovo na neistine, ne. Dobro. Kaži mi, koja si privatno? Što sakaš da jadeš, koliko stanovaš od spijenje, što sakaš da praviš u tekut na denot? Privatno sam... Majka? Majka, žena. Ne mogu da se pohvalim da sam domaćica, više sam umetnica. Ali sam dosta opuštena, ne izgledam ovako, ne opterećujem se. Jednostavno, scensku Nikoliju ostavljam za scenu. To je to. A što te pravi srećna? Pre svega porodica. Znači... Da li ste ušte zajedno sa Orelja? Da li? Da li ste ušte zajedno? Da li smo zajedno? Da, sa tvojom suprugom se razvede? Ne, zajedno. Zajedno, odlično, i pre svega mi je bitan taj sklad u životu, a posle sve lako radim kada je to u redu. Da li si fashion icon? Da li sam? Fashion icon. Pa ne volim sebe da nazivam tako, ali ako fanovi žele, mogu da budem. Dobro, kaj se može za tvoj styling deneska? Za moj styling je uvek zadužen moj stilista Stefan Orlić. To je osoba s kojom ja sarađujem već godinama, od prvog spota, i neću ga menjati. Dobro, i za kraj, da li znaš neka makedonska pesma? Samo nemaj makedonsko devojče, molim. Seks, samo seks, sakar samo seks, samo seks. To je to. Ćao, ja sam Nikolija, a vi gledate Ekskluziv na 1 TV. Жала брат Николија и Буба Корелина вистина направија спектакл изминатиот викенд во салата VIP арена Борис Трајковски. Тие што беа присутни се сведоци, а оние што го гледате ексклузив се исто така сведоци на нашите снимки. А моделството како професија во Македонија дефинитивно не е од оние најплатените, но сепак има манекенки кои се издвојуваат и направиле вистински светски кариери и притоа заработиле од нив. Така, ексклузив направи топ 5 листа на македонски манекинки кои работат надвор од нашата држава и имаат успешна кариера. Еве кои се тие. Македонските манекинки и модели се навистина прекрасни, но на рака се бројат оние со светски кариери. Токму по нив момците воздивнуваат, а девојките им се восхитуваат, па дури и им завидуваат. Некои од овие девојки веќе имаат долгогодишни кариери зад себе, други се ноѓаат на самите почетоци од своите моделски приказни, но секоја е успешна на свој начин. Македонските девојчиња со светски квалитети и интернационални кариери.
Македонскиот топ модел Елена Трајановска е име веќе препознатливо во светската модна индустрија, додека не нашите простори, оние упатените знаат да кажат дека е светско, а наше. Во 2015 година, модната библија Vogue заедно со уште неколку девојки ја смести во моделите кои според предвидувањата во предстојната сезона ќе се најдат на самиот врв и на вистина беше така. Елена Рей, ексклузивно лице на Келвин Клайн во Њујорк, има соработка со Harper's Bazaar на фантастичен едиторијал за венчаници, но тука се и големите кампањи за Барбери, Масимо Дути, Сефора, Зухаир Мурат, Черути, како и светските модни недели и ревии, за Армани, Ралф Лорен и многу други. Уникатна, моќна и бесстрашна. Ова се епитетите што совршено ја опишуваат Ана Калачевска, моделка која ги красеше насловните страници на најчитаните македонски списанија. Таа дефинитивно се издвоива од останатите модели и манекенки, благодарение на нејзиниот бунтовен изглед и стил, а заштитен знак и понатаму е нејзината црвена коса. Ана Калачевска во светот на модата неуморно чекори од свој 14 години. Оваа специфична убавица ја красеше модната сцена во Македонија и успе што не представуваше во кина. Повраќањето во родната земја често ја гледаме како дел од модните недели во Скопје, но и како лице за македонските дизајнери Маја Кикириткова, Андреј Папас и многу други. Запознајте се со оваа вистинска барбика. Јована Нешова е една од најуспешните модели која гради интернационална кариера во кина. Во 2015-та беше прогласена за лице на годината за Македонија, а од тогаш го освои азискиот пазар, сними неколку кампањи и каталози, стана заштитно лице на козметички брендови и се појави на страниците на кинескиот Vogue. После Шенжен и Хонг Конг, Јована работи во Шангај, каде во последниот проект стана заштитно лице на познатиот моден бренд Фиона Чен. Низ годините стекна искуство и го изгради своето портфолио, па со својата убавина и професионалност ги отвори вратите на интернационалната модна сцена. Арбенита Исмаили е албанка родена и израсната во Куманова, а школувана во Скопје. Таа решила својата убавина да искористи во странство, па сега пали и жари по светот. Мора да признаеме дека е прекрасна, а моментално е дел од престижната агенција Elite Model Look. Арбенита е добро позната во Лондон, каде ја гради својата кариера, а во нејзиното портфолио се запишуваат кампањи за Armani Beauty и едиторијали за Harper's Bazaar. Оваа прекрасна дама беше одбрана од страна на познатата мейкап артистка Шарлот Тилбури за туторијал за шминкање на Victoria Secret, за подоцна да стане и заштитно лице на нејзините производи. Сандра Јовановска е македонски фотомодел и е родена на 9 септември во Куманово. Покрај моделската кариера, таа студира на факултетот за архитектура и дизајн. Таа отсекогаш сакала да позира пред македонските фотографи, но нејзината кариера отиде чекор понатаму, откако Сандра потпиша договор со мексиканската модна агенција New Icon Models. Македонската јавност ја памети по главната улога во спотот на Димитар Андоновски «Ако ме боли», иако оваа Кумановка доби ретка прилика својата убавина, та ја представи на светот, по моментално ужива во убавините на Јужна Америка, каде што работи со полна пареа на многу едиторијали и многу брендови. Елена Рей, Ана Калачевска, Јована Нешова, Арбенита Исмаили, Сандра Јовановска, се девојките кои веќе ги градат своите моделски приказни, секоја успешна на својот начин надвор од границите на Македонија, откако своето име го афирмира токму тука. Тука некаде завршуваат минутите на шоу-бизнисот и со оваа емисија секако ќе се гледаме и утре во истото издание. Меѓутоа, мораме да ве подсетиме дека имате се уште време за пријавување на нашата Facebook фан страна, каде ќе може да ги пишувате вашите идеи во однос на Ден на заљубените. Може би ќе сакате вашиот сакан или сакана да ги изненадите токму со нашата камера. Се извинувам секунда, Сергеј. Дали ќе сакаш да дојдеш да одјавиме? Не сака Сергеј да одјавиме. Ние тука се одјавуваме, ве оставам во раците на господинот Сергеј Варошлија со неговите модни критики, а ви уживајте. Чао. Чао.